благодарам што медиумски секогаш не покривате и ни помагате вие како телевизии. За што се работи? Овде родителите се ова вечер пред еден голем настан за танцовиот спортски клуб Линеа од Кавадарци. Тоест, еден меѓународен натпревар со над 30 години традиција, што се одржува во Скопје. Вечерва, благодарност и до училиштето Тоте Кличевов и директорот Никола Нешковски, што ни дозволи во оваа сала да пробаме, да направиме една генерална проба, како децата би се ослободиле и би почувствувале како е пред публика, нели, со музика. Има тука дечиња што прв пат настапуваат, а има дечиња во овој клуб што веќе освојуваат вредни награди, медали, пехари. Во танцовите категории, тие почнуваат од јувенили, или, нели, млади младинци, што би се рекло, од најмалечки, значи првен, има јувенил 1, јувенил 2, јуниори во дисциплините на хип-хоп, диско фристајл и зумба фитнес. Линеа веќе 8 години функционира. Почнавме со пет членови, да не речам, сега броиме и над 60. Тука станува збор од 5-годишна возраст до, да не речем, и 40-годишни возраст. Значи, клубот се проширува, има голем интерес, се спортува, значи, тоа е тоа.